Мечето Боби и зимскиот сон. Во шумата ни далечна, ни блиска, гранките на дрвјата веќе почнаа да треперат од студениот ветер. Нивното пожолтено лисје беше сронето и шушкаше под нозете на мечето Боби, додека се движеше низ шумата. „Брр, мамо, некако како да ми студи мене“, и се пожали мечето Боби на мајка си. „Да, меченце мое“, одговори мајката мечка, „изгледа студот ќе ни дојде порано годинава. Време е да се подготвиме за нашиот зимски сон“, додаде таа и го погали по главата. Боби беше збунет. „Каков е тој зимски сон, мамо?“ се чудеше Боби. „Ние, мечките, секоја година, кога ќе дојде есен, се подготвуваме за долг зимски сон. Ќе се најадеме убаво и се упатуваме кон пештерите. Таму си легнуваме во нашите топли и меки постели и си спиеме цела зима“, објаснуваше мајка му. Црните сјајни очи на малото мече сѐ уште гледаа збунето. „Јас ли ќе спијам цела зима? Но што ако сакам да излезам и да си поиграм? А ако ми се пријаде?“ се чудеше Боби. „Во зима нашата шума нема храна, а и многу е студено, но затоа нашето меко крзно не топли додека спиеме. Додека надвор паѓа снег, од големиот студ замрзнуваат дури и потоците“, раскажуваше мајката мечка, додека го гледаше своето тажно и збунето мече. „Но знаеш ли што е најубаво?“ го праша. „А што може да биде убаво, мамо?“ праша тажно Боби. „Кога ќе се разбудиш, надвор ќе биде убава, сончева и миризлива пролет, полна со бобинки, а нашата шума повторно ќе биде полна со раззеленети дрвја и шумски плодови“, се насмеа мајка му. Боби веднаш си замисли како ќе трча по зелената трева и ќе ги мириса шарените цвеќиња. „Сигурно тогаш ќе бидам одморен, силен и поголем“, се развесели Боби. Но наеднаш пак се натажи. „А моите другарчиња, и тие ли ќе спијат како мене цела зима?“ „Некои да, некои не“, одговори мајката мечка и продолжи. „Ежето Боцко ќе ја преспие зимата исто како тебе, но лисицата Лина, верверичката Вера и зајакот Зози ќе останат будни. Вера има собрано толку многу храна што има за три зими, а за Лина и Зози е потешко да најдат храна кога има снег, но тие умеат да се снајдат“, објаснуваше мајка му. „Е па тогаш одам да се поздравам со моите другари“, рече Боби и тргна да ги бара. Ежето Боцко веќе си го подготвуваше своето легло од есенско лисје, а Вера си ја редеше зимницата во својот дом во дебелото ореово дрво. „Штета што и ние зајачињата немаме толку долг сон како вас мечињата, па да се изнаспиеме цела зима“, се смееше зајачето Зози, „но ќе помине и оваа зима и пак заедно ќе си играме на пролет“, се радуваше тој. „Вера, дали ќе успееш да сместиш толку многу храна во дрвово?“ ја задеваше Боби верверичката. „Подобро е да има отколку да нема“, му одговори таа. „Јас дојдов да се поздравам со вас и да ви речам до следно видување. Мама ми кажа дека не чека долг зимски сон. Се гледаме на пролет, другари мои“, им мавна Боби. „Сладок сон, мече Боби, и тебе, еже Боцко. Сега не е толку страшно, но кога ќе падне снег, уф, шепите ќе ми замрзнат кога ќе барам храна“, рече лисицата Лина. „Ви посакувам топла зима, без многу снегови“, рече Боби и влезе во пештерата. И така, Боби заспа во длабок сон во својата топла пештера. Сонуваше како се брка со другарите низ шумата, како јадат боровинки и малини и се шлапаат во бистрото поточе. Сонуваше за моментот кога новата пролет ќе дојде во шумата. Тогаш тој ќе се разбуди од долгиот зимски сон и повторно ќе си игра со своите другари низ зелените полјани и ширини во нивната најубава шума.